Почитувани гледачи, почитувани браќи и сестри македонци, добре дојдовте во уште една емисија на серијалот Родински разговори. Денеска со мене во студиото на Родина е претседавачот на Родина Македонија, Томче Ширков. Добро вечер, Томче. Добро вечер. Мило ми е што повторно си тука во студиото. И мене, како секој пат, чест ми е, едноставно се чувствам како дома и многу големо задоволство што ги продуцираме овие теми и да ти се заблагодарам и тебе, и на Александар, и на сите кои што се интересираат за овие теми и мислам дека заедно правиме добро дело, добар проект. Така, вечерва ќе зборуваме за една тема која што постојано можеме да видиме во македонските медиуми, мислам од самото самостојување во 91 година, а тоа е темата за демократија. Постојано гледаме дека партиите се препукуваат за дали една партија е подемократска од другата, дали во Македонија има демократија, дали има, не знам, авторитарен, тоталитарен режим, па друга ќе се смени, па повторно другава ќе критикува и тоа постојано во круг, но никој никогаш не дефинирал што е тоа демократија и какви типови демократија има. Тоа секогаш некаде се става под тепих, како да не сака да се презентира на луѓето што е тоа демократија. Па ние вечер во оваа емисија ќе пробаме да офатиме нешто што досега во медиумите во Македонија не беше кажано. Па прво прашање до тебе, Томче, како што кажав, што е тоа демократија? Какви типови демократија има? Така. Демократија пред се представа владење на народот, како што од хеленскиот антички хеленски збор доаѓа дали демос народ и кратос владење на народот и објективно кажано тоа можело да функционира кога на пример имало некои полиси така градови од по 1000, 5000, 10.000 луѓе, евентуално 10.000, па можеле да се договорат. Меѓутоа во денешни услови демократија најпрактично кажано не може да постои. Фактички не постои демократија и што е многу интересно, многу луѓе баш заради тоа, бидејќи демократијата како се пробила дека е најдобар начин на владење и е практично незаменлива и затоа секое нешто друго се поистоветува со некакво промашување, со нешто ужасно, со тоталитаризам, со фашизам, со измачување, со сталинизам и така натаму, што за волја на вистината, например, демократија како таква никој пат не постојала. Затоа што, например, ако земете во Стара Грција, во тие полиси, да речеме, веќе земеме Атина или Беотија, не е важно кој полис сакате, можеле да, тоа повеќе било олигархија. Можеле да гласаат само 1/10, да речеме, од општеството, и тие 1/10 или 1/5 можеле да управуваат затоа што жените немале право на глас, придојдените немале право на глас, обоените, односно црнците немале право на глас, робовите немале право на глас, закрепостените селани немале право на глас, младите под 21 година немале право и така натаму, и кога ќе земете, тоа биле пар луѓе, некои искусни старци, советна старци кои што имале право да гласаат. Меѓутоа уште тогаш се покажала една цела палета на недоследности, односно недостатоци, дека демократијата има како таква. Сега најважно е да се вратиме на типови на постоење на демократија. Значи имаме директна демократија, таква каква што била во хеленските полиси, која што за волја на вистината никој пат не заживеала, затоа што уште тогаш била проблематична. И потоа имаме представничка демократија, која што представничка демократија е условно кажано оно што го нарекуваме демократија од западен тип. Во последниве 50 години либерална демократија или либерал демократија, која што е повеќе либерална отколку демократија дозволува и главната нејзина предност, за кого како, за нив според западниот свет, предноста на оваа демократија е во еднаквост. Односно, бидејќи сите се еднакви и како еднаквост, секој сака да биде еднаков со некого, меѓутоа точно тоа проблем може да се навратиме подоцна во непостоењето на демократија, да го објасниме ова. И сега таа представничката демократија, условно кажано, ќе изберете вие некој, не знам, народен пратеник. И тој пратеник ве представува вас, односно сите ваши потреби во собранието, односно во некој конгрес, во некој сенат, во некој дом на управување кој што носи одлуки, некој тело. И сега колку тој дословно вас ве представува, колку исправно ве представува, дали некој пат еве конкретен пример, дали тебе некој те прашал дали ти сакаш демократија? Никогаш. Ете така. Значи, еве ние ако се вратиме добри 40 години, кога пропадна комунизмот,
Никој, дури нашиве родители, нашите дедовци, никој не ги прашал дали сака демократија. Како што не ги прашал дали сака комунизам. Едноставно, демократијата е таков еден, како да кажам, магичен зачаран круг, во кој што никој пат за основните прашања никој никогаш никого не прашува. Едноставно тоа е дадено звиса, тие од горе така кажале. Кои се тие, зошто се, како се, никој никогаш не знае. И главниот момент е дека таа представничката демократија, тие представниците најчесто се многу проблематични луѓе. Баш затоа што ние ги бираме. И сега ние народот кога ги бираме, по дефиниција сме незадоволни. Како и да ги збираме, условно кажано, нашите да победат и нашите да победат, прво е многу проблематично во демократија кои се нашите. Затоа што во монархија или во тоталитаризам многу лесно ќе дефинираме кои се нашите. Во демократија многу тешко дефинираме, например во нашиот случај. Кои се нашите, СДС или ДПМН? Тоа сакам да ти кажам, многу тешко се дефинира кои се нашите. И сега и кога нашите ќе победат, повторно народот е незадоволен. Тоа е со посредничката, а непосредничката демократија уште од самиот зачеток има страшни проблеми сама по себе. Затоа што, како што уште пред 2500 години, Сократ, конкретно, највеќе се замерил со општеството баш заради демократијата. Затоа што уште тогаш Грција била прочуена како за разлика од другите царства, кралства, владења, не знам, фараон кај што владе, некој тоталитарен владетел, тиранин по дефиниција, кој што владее со челична тупаница, и ова демократија е многу подобра. Па да, гледај, види сите тие филозофии од антиката, и Сократ, и Платон, и Аристотел, демократијата ставаат во лошиот тип на владење. Значи, и тоа на најниското од сите лоши. Точно тоа сакав да се поврзам, затоа што тогашната која што била директна демократија или ја викаат уште прека демократија, веднаш донесува одлуки, што денес во најблизок формат би било со директни носење на референдум. За секој било кое прашање конкретно позначено, веднаш да има референдум. Затоа што тогаш кога биле 5000 луѓе или 3000 луѓе можеле да се договорат и директно да се изгласаат. Меѓутоа сега вие на пример да земи со по милиарда, со по милиарда и пол, со 500 милиона, како тие ке и затоа едноставно тоа е гола филозофија, гола флоскула, демагогија. Демократијата како таква прво и основно физички не може да постои. Ама еве да се навратиме кога постоела демократија, односно директна демократија, непосредна демократија, си постоела во тие полиси и тие гласали. И сега што вели Сократ? Сократ вели демократијата порано или подоцна ќе се уруши, сама во себе ќе имплодира, имплозија ќе има, но со себе ќе ги повлече општеството во кој што е застапена. Тогаш се замерил со цело општество, зашто вика, ој фактички ни кажува дека нашиве полиси, наше управување ќе се уруши. И сега го прашуваат, они планирале да го убијат, затоа му дале отров да испи. Меѓутоа сега го прашуваат како официјално, пошто е нели официјална демократија. Го прашуваат, види, добро вика, зошто мислиш така? Затоа што вика, богатите, сиромашните ќе го сакаат богатството на богатите. Кој може во светот тоа да им го даде? Само демократијата. На цар, на владетел, на крал не му паѓа на памет да си го даде богатството на сиромашните. И се вика, сиромашните ќе сакаат богатството на богатите, демократијата ќе им го даде. Жените ќе ги сакаат правата на мажите. Кој тоа може да им го даде? Демократијата тоа ќе им го даде. Младите ќе го сакаат достоинството и почитта на возрастните. Како се стекнува достоинство и почит? Демократијата тоа ќе им го даде. Придојденците, мигрантите, ќе ја сакаат благосостојбата на староседелците. Кој може тоа да им го даде? Демократијата тоа ќе им го даде. И кога демократијата ќе даде се на секого, никој ќе нема ништо. И затоа неминовен процес е таа да се уруши. И сега од тогаш 2500 години навака само се урушува и ги повлекува како Атлантида практично. Ги повлекува земјите, системите во себе. Меѓутоа, еве така, не знам, тоа по принципот на 1000 пати повторувана лага станува вистина, се дошло до тоа дека демократијата е најдобар начин на владење и најдобар можен систем на владење. И зошто? Затоа што спротивно, ако вие немате демократија, ќе имате тоталитаризам.
Ќе имате монархија, во која што царот ќе биде наследен и така натаму и така натаму. Ќе имате ситуација во која што ќе се изроди некоја фанатична идеја на некој лунетик на фашизам, ќе се изроди нацизам, ќе се изроди комунизам, и ќе има гулаци, смрт, гасни комори, што знам што, и сето тоа нешто, и затоа каква, таква, никаква, ама демократијата е до сега најдобриот метод кој што човештвото го измислило на владење. Се разбира дека тоа не е така, а тоа не е така уште од ученикот на Сократ, Платон. Зашто Платон, кога го прашале, добро, вика, ај ти не се согласуваш во се со Сократ, меѓутоа вика, ај барем за демократијата, ти си он бил понапреден, полиберален, условно кажан, од Сократ, и се вели, зошто не ти се допаѓа демократијата? И тој, нели, тоа го има многу луѓе го знаат ова, меѓутоа не знаат валјда од каде е ова. Тоа е, конкретно да цитираме, од тој труд, односно подоцна настанало книга, Држава се вели книгата, се нарекува, каде што тој вели, овие тројца чобани, вика, ги гледаш овие тројца чобани, да, вика, тие, вика, која можат да не надгласаат мене и Сократ, тоа е демократија. И сега он што сака да каже? Он не сака да каже дека тие тројцата чобани се невредни, или они по дефиниција се прости и глупи, затоа што се чобани. Овчари си, они се прости и глупи. Или се зли, па едноставно затоа што тие ќе не надгласаат и по дефиниција ќе биде просто глупо и злобно. Не е тоа поентата. Поентата е дека тие луѓе едноставно не се обучени да владеат и да раководат луѓе. Тие се обучени да раководат овци. Каде да ги изнесат на пасење, каде козите, како да ги отвојат, кај да пијат поило и така натака. Тоа знаат, тоа им е нивото. Меѓутоа, тројца овчари, кои што се крајно нерелевантни за управување, за водење на луѓе, за управување на држава, за софтифицирани системи, одбрана, исхрана, подкревање на новите генерации и така натака, представа немаат за тоа, меѓутоа тие ќе надгласаат овие филозофиве кои што цел живот се занимаваат со тоа, и ние тоа го гледаме денеска. Меѓутоа тоа е многу интересно во споменативе овие два, да ги наречам, цитати на Сократ и на Платон, ние денеска ги препознаваме, така? Денеска точно тоа го гледаме и отиде чекор понатака, не само што кога ги добија жените правата, автоматски се појавија други жени, трансродни жени. Па се појавија вакви транџи, такви транџи, не знам, и сега сите тие бараат права. Меѓутоа, главниот момент е секој што ќе бара права кога ќе ги добие и заборава на обврските. Затоа што во демократијата нигде не е дефинирано покрај правата дека требаш да имаш и обврски. И точно тоа е. Кога младите ќе ја добијат почитта и пиедететот на постарите, јас сум веќе тој што ќе ми се постарите. Може слободно да ги нема, може да умрат постарите. Кога жената ќе добие функција на мажот, автоматски таа си вели, што имам ја сега да бидам мајка, јас сум сега веќе председател, што имам ја да се замарам за моите внуци, бабата и така натака. Сега веќе јас сум Медлин Олбрајт, сега веќе јас сум Маргарет Тачер. И автоматски заборава на тоа што претходно е неизе природно и е во митохондријата, ајде да речеме од Бога дадено. Така. И по дефиниција затоа неминовно е тоа да се уруши. Меѓутоа, било како било, таа демократија, да речеме, некако функционирала се до моментот до дека не сме дошле до представничка, односно представителска демократија, кога некој за тебе одлучува, а само името и е демократија. И сега вие ако земете таква, например, по дефиниција најтоталитарните се најдемократични. Затоа што ако земете, например, Сојуз на Советски републики, по дефиницијата СССР е дека е најдемократската држава која што постоела на лицето на земјата. Сите се еднакви. Ете така. Значи, кога ќе земете од Сомалија, од Етиопија до Северна Кореја, секој тоталитарен режим и секој тирански режим, кој што луѓето немаат леп да јадат, а се стрела вака just like that, он по дефиниција се вика демократски. Демократска република Конго, Демократска република Заир, Демократска република Кореја, Демократска република Куба. Секоја најтоталитарниот режим по дефиниција се вика демократски. Меѓутоа, уште поголем се проблемот, како зајачка дупка вали се на земјата, уште повеќе како се зголемува проблемот, кога таквата преносна, односно застапничка демократија, што ние во нашиот случај имаме, кога е многу добро маскирана со либерализам.
Се може, не е проблем. Фактички ништо не може. Еве сега, например, ние во Европска унија гледаме дека ништо не може. Никој никогаш не те прашува дали ти сакаш да војуваш со Русија. Си војуваш со Русија. Никој никогаш не те прашува татко ти што одвојувал со генерации пари што изградиле некои таму тенкови, некои тигари, некои леопарди, некои торнадо авиони, дали ти сакаш да ги дадеш да бидат вака уништени во Украина? Дали сакаш ти брат ти да оди или ти лично да одиш да загинеш во Украина? Никој не те прашува. Ама тоа е демократија, тоа е врвната демократија. И сега доаѓаме до клучниот момент дека демократија реално никогаш не постоела и не постои. Меѓутоа, главната поента е повторно борба за терминологија. Кој најдобро ќе го маскира терминот демократија и кој најдобро ќе го продаде. Тој што најдобро ќе успее да го продаде и по дефиниција, например, ние имаме, тоа е во англосаксонските држави, нели, например, Америка е најголем извозник на демократија. А ние, например, може да видиме дека кога настана мал проблем, еден миниатурен проблем, како што бе, например, кули близначки, сега не би навлегувал дека сами си го наместија и како тоа се. Ете, има проблем, напад на Светски трговски центар, така? Веднаш ги исклучија сите можни елементарни човекови права. Може државата да те прислушкува, може да отидеш во затвор, може да отидеш, значи, Гвантанамо, Беј и тие залив на плачат како беше таму, се мала маца што викаат за голиоток. Тоа е незамисливо, човек за уши само затоа што има исто и презиме, име и презиме. Такви имаше, не знам, 20-30 луѓе, фатен е некоја во арапска земја, во Емирати, во ваму таму, однесен таму на Гвантанамо Беј, признај. Го мачат 2 години, 3 години, не знае што да признесе. После, извини, ти не си бил тој исто име и презиме, Абдула, Омар, се викал. Не е проблем. Такви живоња, такви супримација на демократијата до највисоко ниво, најдемократската земја, извозник на демократија. Не сега, ако земете Британија е нешто слично, меѓутоа многу посуптилно. Например, Британија, што вели? Најдобра можна опција каде што демократијата владее најбезбедно за живот, најпрекрасно, тоа е ЕУ. И еве нас не советува, конкретно Македонија, нас не советува повеќе од 30 години, правите што ќе правите, име, устав, знаме, се сменете, важно да станете член на ЕУ. И кога некој наш политичар или граѓан ќе праша, чекај, зошто? Тоа е најдоброто можда, таму е демократијата. Тоа е најдоброто демократско. Сапони се излегува. Редица, милион такви примери. И сега, например, вие кој ќе кажете, а добро, кој е најдобриот систем? Зошто демократијата е најдобар систем на управување? Затоа што таму на секој 4 години вие бирате. Бирате цела гарнитура, бирате председател, бирате премиер. Вие лично го бирате. А тие си имаат крал. Така. И тоа така функционира. Меѓутоа, уште еден исто интересен параметар што исто англосаксонците го имаат измислено, а тоа е игра на зборови. Каде што фактички ние на почетокот кога се осамостои Македонија, имаше десетина такви држави, меѓу кои што беше и Србија, ние имавме реални избори и реално можевме да бираме. Реално одиш на избори и избираш са. Додуша секој пат беа 2 партии, црвена и плава, кој по дефиниција, меѓутоа можеше да избереш. Пак има избор, така. Да, пак имаше избор. А сега, например, суптилно тоа се промени после 2001, после рамковниот договор, Бадентер, ваму, таму, 1000 модификации се најдоа, меѓутоа тоа се промени и сега веќе ние немаме избирачи. Сега имаме гласачи. И сега ти си гласаш за некој претходно избран. Тој претходно избран е избран во окуларите на партијата. Дали е избран во окуларите или зад окуларите на партијата? Зад кулисно избран. Дали е вистина избран во партијата? Или е избран во некој Билдерберг, некој Давос? Појма нема. Како е избран Мицковски? Како Мицковски ја донесе Данела ние да ја избереме? Така, сега, во моментот додека тие некои двајца избраните, за кои што ние сме гласале, и сега ти имаш можност да гласаш за Данел или за Мицковски, ама немаш никој пат, нема да имаш можност да гласаш за Стефан, за Томче. Што е евидентно, зошто емисијава, например, кога достигна 60-70 000 гледаност, не бива, толку бива. И тоа е една од одликите на демократијата, поготово застапничката демократија. Јас сум тој кој што ќе те застапува. А зошто јас директно дали се застапува? Не те бива, толку те бива. А кој е тој кој што ние сите ќе го избереме, ќе го изгласаме да не застапува, ќе одлучи некој од Давос. И цк значка Давос. Цк значка Билдерберг.
Додека се слагаат Билдерберг и Давос, добро е колку толку. Имаме представничка демократија. Која не се сложуваат, ваков е овојот Давос, таков е црн ѓаволе. Истото го збори овојот представникот на Билдерберг. Не, тој од Давос е ваков или обратно. Секој се што е еклатантен пример кај Мицковски и кај Данела. Не велам дека тие се директно, не се толку високо позиционирани, не котираат толку, да не погрешно ме сватат гледачи дека тие толку високо котираат, за да тие директно бидат избраници на Давос или на Билдерберг. Него тие се избраници на некои потрчковци, на потрчковците во Билдерберг. Меѓутоа, за државиче како Македонија, сепак затоа што ние сепак сме на страната, сме на представничка демократија. Представникот на представникот на представникот одбрал за нас представник. И ние сме тука да го изгласаме. Или да не го изгласаме. Да го бойкотираме. Ако го бойкотираме, сеедно, пропаднал референдум, повторно ќе бидеме северна. Зошто? Затоа што тоа е најубавиот систем воопшто измислен на лицето на земјата. Тоа е демократија. И се ти ако речеш, чекај, како демократија референдум не почитува, вие дали сте нормални, дали по дефиниција не е демократија. А ти што сакаш? Сакаш тоталитаризам? Сакаш да се врати пасиев комунизам, да биде голи оток, да стрелаат? Што сакаш? Сакаш како вастид националист ли си, бе? Сакаш национализмот да победи? Фашизам тоа значи? Што значи ултрадесно? Затвори си уста, љути, демократија најдобриот измислен принцип и тоа е тоа. Томче, постојано имаме ние и ти пишеш доста статуси по таа тема дека ЕУ и НАТО немаат алтернатива. Сега ќе те прашам Тоа е демократијата. Има ли демократијата алтернатива или нема и тоа алтернатива? Да, секако дека има демократијата алтернатива и ние тоа го гледаме, еве да речеме, најдобро, најпросперитетните држави во моментов, на тоа може некого да му се допаѓа или да не му се допаѓа. Еве лично за себе ќе си кажам, мене на пример не ми се допаѓа. Јас сум многу голем противник на тоталитаризам, поготово на тоталитаризам со тиранија. Меѓутоа јас не сум видел, не знам како е во Кореја, не знам како е во Куба, не знам како е во Кина. Слушам дека таму ги малтретираат, они со раце го перат плоштадот со мали четчиња. Дали е така? Не знам. Тоа што го гледаме и тоа што ни го пренесуваат, дел од мозаикот, само мал дел ни пренесуваат. Меѓутоа, еве, на база на таа 1000 пати повторувана лага, јас себе сум поверувал. И генерално, јас сум противник на тоталитаризми, на тоталитарни режими и на, како да кажеме, црвена монархија, црвена буржуазија. Меѓутоа, објективно, гледаме дека тие држави каде што нема демократија, условно кажано, барем не е ваква демократија од западните, либерална, така ќе наречеме либерална демократија, затоа што ако земете вие и Кореја и Кина, повторно се народна република и демократска република. Меѓутоа, главната поента е дека таму реално ако земете влада е меритократија. И се меритократијата е сосема доволна алтернатива. Ако не биде милитантна и ако не биде агресивна и тоталитарна, исклучителна, или ќе биде Си Џинпинг, или ќе бе стрела. Ако не биде така, сега не знам дали ќе функционира, меѓутоа меритократијата е многу добар пример. Затоа што, например, меритократијата, на база на меритократија е изградена првата македонска држава на Пердика. Траело 800 години. И подоцна Александар на база на таа меритократија, он имал фаланга, имал рудници кои што ковале по 10.000 таланти злато годишно, имал рудници на сребро, имал алшар, имал... Лесно е ти кој имаш таква инфраструктура да освојуваш. Добро, пак треба гении, пак треба генерали да имаш и сето тоа и сето тоа, ама базата за освојување, он ја имал на база на меритократија. И сега за тие гледаш што помалку знак, меритократија е принцип каде што владаат најдобрите. Односно, има строга селекција како се доаѓа до тоа кој е најдобар. Еве, например, сега, кој да управува со здравството? Министерот за здравство. Министерот за здравство, по дефиниција, треба да биде и добар менаџер и добар лекар. А како ќе знаеме дека е добар менаџер? Затоа што, например, економија му одела во средно. Учествувал на надпревари во средно училиште по економија. Или, например, прво студирал економија, па подоцна сватил дека му оди и медицина, многу биологија, хемија му оди, па тргнал и тоа, има многу награди по хемија освоено и така него го следите од малтене од 5 од 7 година. Таков е случајот во Кина. И дали е најзабитото село некое таму,
затуцано село каде што дали треба наводнување или не треба, тој што ќе одлучи дали треба наводнување или не, тој треба да биде инженер, агроном, хидроинженер и така натака, и тој ќе владе. А кај нас е, во демократијата, не само кај нас, во ова представничката демократија, тотално обратно. До вчера садал корнишони, денес ќе биде премиер. Ама чека бе сега, он дали има политикологија, дали има економија, дали има социологија, дали има социјални права завршено, дали тие предмети воопшто знае дека постоја? Не е важно, него го црпнале од нивите. Како што гледаме фон дер Лајен, разни индијанци, јас извинувам за терминот, ама тотални дилетанти, буквално црпнати од некаде, се донесени на чело на држави и они ги управуваат тие држави. Нема мод меритократија. Затоа гледаме каде е Македонија, каде се тие држави на кое дереже се тие послушниците на послушниците во кои што има демократија, а каде е Кина. И генерално е меритократијата само како. Меѓутоа, да не ме сватите погрешно дека јас сега заговарам дека ние треба како Кина да биде. Далеку, значи има 100 други избори. Буквално 100. Меѓутоа, за да не трае емисијата предолго, ќе ги земам највака што се ударни, еклатантни примери. Еве таков пример е, например, монархија. Монархија во христијанството. Специфично христијанството. Не дека, например, немате вие монархии од типот на Оман, од тип на Саудиска Арабија, каде што владе шеријат или делумен шеријат. Делумен шеријат со советничко право, се советува он со некој совет на старци, со ајатолахот, независно која држава како. Меѓутоа во исламот се познати тие, да речеме, истурени фигури кои што има некој монарх или некој владе во името на монархот, ајатолахот, да речеме, и сега тој од позиција на авторитет кажува, тоа е добро. Иран мора да направи нуклеарно оружје. Зошто? За да се брани. И се вие кој ќе го прашате него, чекај бе, зошто да се брани? И он ќе каже затоа што правото на одбрана е суверено право. И sad вие може да го од тип на западна демократија, на пример американци, британци ќе го прашат, чекај бе, зошто да се брани? Кој му го дава правото да се брани? Не треба да се брани, треба да биде колонија исто како Македонија, како Србија. Треба да биде колонија на Америка. И он вели не, Аллах обратно вели. Аллах вели секој човек има право да се брани. Некој супримат, некој виш идентитет и ентитет кажал дека секој човек има право да се брани. И сега ајатолахот природно прашува на Обединети нации, додека разговара, сега веќе не разговара. Вели чекај се, ја на кого да му верува? На Аллах или на Џорџ Буш? На Аллах или на Тони Блеер? И тука веќе приказна да завршува. Затоа, например, вие кога имате, например, боговерен и богопомазан владетел, таа држава, например, многу подобро функционира од демократија. Еклатантен пример е Самуиловото царство. Уште поеклатантен пример е попозната кај народот Византија. Зошто велам Византија? Византија никој пат не постоела, тоа сме го збореле. Меѓутоа, бидејќи така Византија исто по принципот 1000 пати повторена лага станува вистина, за да не луѓето не ме сватат кога ќе речеме империорум Романум или источно ромејско царство. Тоа источно ромејско царство трае исто како првата Македонија. Така и ова е Macedоnia Secundum. Так. И таа Macedоnia Secundum Imperium Romanum, in power of Rome, владе 800 години, 900 години. На кој принцип владе? На принцип на еден се прашува. Тој едниот се советува со некој друг, пак со совет на старци, со консензус ги носи одлуките и така натака. Меѓутоа, зошто на знамето на црквата има две? И ден денеска многу знамења има орел со две глави. Едната е патриархот, другата е затоа што на тој владетелот кој што знае да управува со држава. Повторно некој вид на меритократија, затоа што тој кога ќе се роди принцот е одгледан да владе. Учи, гледа битки, учи мечување, учи одбрана, учи колку жито му е потребно, колку јачмен по глава на жител и така натака. Он учи целиот живот докај 30 години, 25-6 години се спрема да знае да управува. Ништо друго не се спрема. Не велам дека немало такви системи кои што, например, се оддава на јадење, пиење, на хедонизам, некој пијаничиште ќе стане, секој пат нема исклучок. Затоа што ние живееме во несовршен свет. Како што рекол нашиот Господ Исус Христос, на лага и неправда почува овој свет. Така. Сега, меѓутоа, оној кој што реално бил, ајде речем, свесен човек, и реално верувал во Бог, односно реално верувал во некоја виша инстанца,
Еве ќе реземеме 10 Божји заповеди. И он се води по тие 10 Божји заповеди, меѓутоа он не знае доволно што треба за духовниот живот. Он знае за физичкиот, за телото. Затоа се консултира со патриархот. Патриархот пак се консултира со Светиот Синод. Светиот Синод се консултира со своите епархии. И така натаму, и така натаму. Исто во овој дел, тоа е за духовниот дел. За телесниот дел, односно за класично физичко правување, се консултира со советот на селото, со советот на старци, со советот на... И секој пат има некакви совети. Так. Сега, бидејќи кај нас, затоа и доаѓаме до таа во насловот НТ демократија, многу луѓе на шала, некои луѓе на шала, некои на смеа, некој до болна вистина го сетиле на своја гола кожа. Тука веќе почнува владењето, демократијата да стане се спротивно на реалното владење, оно што му е потребно на народот. А тоа е демократија. Значи, во името на народот да се постапува се спротивно. А што е тоа што е спротивно на доброто? Злото. Тоа е демон. Се спротивно на Бога што прави. Тоа е тоа демократија. Затоа што вие, например, во името на тоа да бидете здрави и весели и долговечни, на сила ве вакцинираат, и кој мили мој, кој ќе си умре, кој ќе си остане стерилен, ама нема ама, ти можеш да се вакцинираш. Детето, види, можеш да не го вакцинираш детето. Нема да ти иде у школа, жално, гладно, бедно, ќе го исклучиме од сите текови на современото живење. И самото тоа се враќа дали демократијата е демократија или е демократија. Во името на доброто владее злото. Во името на мнозинството владее малцинството. Во името на староседелците кои што земјата треба нивна да е, владеат придојдените. Во името на жените владеат трансжените. И така натаму, и така натаму. Вака, кога заклучивме дека сепак има алтернатива, нема на светов ништо што нема алтернатива и смрт има алтернатива, да видиме што е тоа што на Македонија и е најпотребно и најдобро е компатибилно со менталитетот на народот на Македонија, со историјата на Македонија, нели народот има некој континуитет на одреден живот, на начин на живот во одредено политичко уредување и многу е тешко понатаму еден народ кој што е толку древен како македонскиот да го промени сега нагло на нешто кое што не е навикнат. Едноставно ние живееме во демократија 30 години, а претходно па малтене 2500-3000 години сме живееле во некои тотални други политички уредувања. Што е оно што е најпотребно на Македонија? Кое е политичко уредување? Па според мене тоа би било консензуално самоуправување. Сега ово самоуправување знам дека зборов е многу погрешно интерпретиран и што би рекол ти декади, може 7 декади е погрешно интерпретиран, затоа што кога ќе кажете самоуправување, тоа бидејќи Тито не сакал, не било популарно да го наречат тој социјализам или квази комунизам на Југославија да го наречат титоизам, и затоа го нарекле самоуправување. Меѓутоа во тоа самоуправување немало С од самоуправување. Ти не си можел да земеш полутка свиња преку синдикат ако не одлучи некој, па некој друг, па некој па на крај ЦК, ЮНА, КП, да одлучи и така натаму. И значи нема С од самоуправување. А самоуправување што значи? Самоуправување значи некое село само да се управува. Меѓутоа на врвот на таа самоопределна заедница да има повторно комбинација на меритократија и самоуправување. Тој некој кој што ќе го управува селото да си биде селенец од селото, а не некој од Муртино да го управува Скопје. Така. Ме разбирате? Тоа е поентата. Сега, тој например некој кој што реално, меѓутоа сега тука има многу предуслови. Тој некој реално кој што ќе биде обучен, реално кој што ќе има знаења, реално кој што ќе биде изграден 10-20 години ќе се гради да ги абсорбира сите тие знаења и сите тие можности да може он да управува, таа позиција да ја управува. Не него преку ноќ да му текне сега веќе не сакам да бидам доктор, не сакам да бидам ни министер, сега сакам да бидам министер за надвршни работи. Стави го. Министер за надвршни работи. Токму тоа е погрешно. Значи алтернативата е тој кој што за тој кој што ќе се обучи, тој да управува. Таквото самоуправување е многу тешко. Меѓутоа, например, нашите стари, например во античка Македонија, да, царот бил важен. Александар, Филип, кој да бил. Меѓутоа, ако војската не го потврдила, зошто Александар фактички бил жива легенда, жива икона. Меѓутоа, војската чекала да го потврди. Ако војската не го потврдила, ништо. Никој ништо ќе не ба. Затоа треба советување. Точно тоа во мало, многу во мало, е пресликано во Родина. Класична минијатура.
Сега не претендирам да кажам, ова е моje скромно, многу скромно мислење, не претендирам да кажам дека како што е уредена родина, така треба да биде уредена Македонија или не знам која било која држава Русија. Далеко од тоа. Меѓутоа е добар пример. Добар пример, затоа што во родина, на пример, сега, јас сум председавач. Јас кога ќе добијам некоја идеја, не ми паѓа на памет таа идеја да ја екстраполирам во народот. А камо ли да барам подршка за неа? Јас се консултирам со секој, ти си многу помлад од мене, што се вели дете можеш да ми бидеш, ама јас се консултирам со тебе. Дали ова ка ти се свиѓа, дали се консултирам со секој еден некој, дали ова е добро. Ако тоа помине неколку филтри, кога ќе се советуваме ние, кога ќе дојдеме до консензус, сега некој ќе рече, ама тоа е многу отежното, многу тешко се носат одлуки. Тоа е така за недокажаните работи. А нешто што е докажано, пример сега дека ова е нашето сонце, не е вентилатор. Ова е наше 2500 годишно сонце, ние нема што допрва сега да разговараме секој 5 години, секој 10 години. Тоа е тоа. Дека ние сме македонци и дека ова земја е Македонија и дека Македонија е на македонците. Тоа е докажано сега, нема сега тоа секој 2-3 години ние да го менуваме. А во демократијата обратно. И докажаните работи стално треба да се подведуваат под испитување. Дали е се уште тоа така? Дали ти се уште си македонец? Може вчера кога си легнал, денеска се разбудил северна македонец. Така. И така надаму тие што се ноторни вистини, секојдневно да се доведуваат под испрашување, под испитување. Чекај сега, до вчера ние гиневме за ЕУ. ЕУ, ама сега Британија не е стратешки партнер. Зошто? Клапне која паричка ќе клапне. И тоа прашање у чиви џебови ќе заврши. Ама веќе не е толку ЕУ за тебе, ЕУ нема алтернатива. Британија се појава како алтернатива на ЕУ. Трамп е во судар со ЕУ. И Трамп е алтернатива. Америка не е стратешки. Да, ЕУ, ама Америка стратешки партнер. Тие ноторните вистини, кои што се гинало за нив, се сменило име, знаме, идентитет, тие подлежат на релативност само на некој таму кој што е олигархот. Затоа најдобра дефиниција е да речеме олигархија. Тие неколку што не владеат, како на нив им одговара така. Значи, од кога утврдивме што не е добро, сега рете да кажеме што е најдобро, за да не испадне многу филозофија. Најдобро е, според мене, пак ќе речем, според моје скромно мислење, теократија. Меѓутоа, не теократија во смисол Господ така каже, секој кој што е погрешно ќе ми рече различно од ова, треба да го каменуваме. Него, теократија на докажани принципи. Поготово ние имаме, како да кажем, отворена лепеза, ние македонците, како православни христијани. Затоа што имаме 2000 годишен опит. И се некој ќе рече, кој е тој бе што ќе каже теократија, од кај знаеме ни дека баш Бог така исправно кажал. Он е Бог, од кај знае како е човек да бидеш. Нашиот Бог беше човек, страдаше како човек, го разапнаа како човек. И он знае најдобро како е како човек. И ни има дадено упатство како е најдобро. Ја не велам сега ние буквално да земеме да пресликаме од декалогот, буквално да земеме од беседа на гората да пресликаме и така да уградиме државата, него нешто тоа да имплементираме. Нешто да имплементираме од совет, да се советуваме. Нешто да имплементираме од меритократија, тие најдобрите, најдокажаните да владат и така натаму. И во крајна линија, во сите овие системи, колку можеме, без разлика како ќе го наречеме тој систем на самоуправување, да исклучиме исклучителноста. Се ова знам дека звучи како тавтологија, ама ако не ја исклучиме исклучителноста, ништо не сме направили. Затоа што ние македонците и сите овие во последно време, еве да речем последниве 20-30 години, така наречени либерални демократи, сме многу исклучителни. Исклучуваме, еве на пример сега, само затоа што никој од нас никогаш не бил во Кина, ама слушнам дека таму владее комунизам. Не се запрашува дали е тоа комунизам, дали стварно е, дали како, зашто напредува, како. Ние по дефиниција тоа е омрзнато, тоа е нешто гадно, тоа е нешто. Никој од нас не бил во Москва. 99% од луѓето не биле во Москва. Ама знаат дека таму нешто јадни и бедни се, дека ги малтретира Путин, дека они возат лада нива, дека ете така по континери нешто збираат да јадат, и тоа мизерија. И по дефиниција ние тоа го исклучуваме. Исклучителни сме на секој принцип. Исклучителни сме, например, и на принцип на домашната состојба. Еве, например, сега, ако му кажеш на некој, абе, слушај, ти би гласал ли за СДС?
повторно. Зошто? Имам, например, те праша зошто. И сега ти, например, ќе му кажеш, па затоа што Мицковски не чини, затоа што Данела... Ти нормален ли си, бе? СДС, па најнечини СДС. Добро. А Данела? Данела па тотално врска нема. Мицковски, и тоа врска не издаде, не предаде, лаже, суши, тоа врска нема и тоа. А па Сиев, тоа па врска комунизам да се вреде. Кој? Нема кој. И во недостаток на нема кој, ние си продолжуваме по инерција таа исклучителност, што секого го исклучуваме, ние не работиме на подобрување на системот. Например, да речеме, слушај, Данела, каква таква стварно 3 години не работеше ништо градов се запусти, може да речам полошо беше од, како се викаше, овој срце тетовирано, не, Трифун Костовски. Пошто сега ги споредуваме, вие сите, ајде условно кажано, побегулите на ДПМН. ДПМН ги носи на власт и они дуре со ДПМН е најдобри, супер, најдобри све, кога ќе дојде, па не чини бе, па ние ви кажавме дека не чини. Па кој го донесе на власт? Сега, ние, например, не работиме Данела, каква таква, никаква. Да ја оправиме нешто, да ја подобриме. За да не дај Боже, не дојде Шилегов. Ние исклучуваме Данела, исклучуваме Трифун Костовски, исклучуваме ова, а следно сега не знам. Сега повторно ќе гласаме, некој ни чуо, ни видео. Некој, например, еве сега, кој е на власт? ДПМН е на власт. ДПМН е да го донесе некој што бил одговорен за цената на малините у Горна Куратица. Тој ќе биде градоначелник на Скопје. Ниеден момент, ниеден член, зборам лојален член на ДПМН, истото и кај СДС, да не ме сватат погрешно гледачи, нема да се праша да си рече, чекај бе, ама овој беше у задруга, откупуваше малини. Он од кај знае да раководи Велеград. Тој ти е избра. Он е веќе, ти нема што да избираш. Он е избра. Ти гласај се. Ти гласај, ќе го изгласаме и ќе си бркаме работа. Ако сагате да не биде така, треба да размислите за сите овие работи што ги кажав, треба да размислите да се вратиме на нашето искуство, да се вратиме на тоа што функционирало 2000 години, а сведоци сме дека 2000 години функционирало тој собор, дека 2000 години исклучителноста не направила на никој ништо добро, да се исклучи исклучителноста, и 2000 години дека ако ништо друго барем да се подсетиме на тоа како треба да се раководи и владе, себе си пред се да се владееме по Божите принципи и по таа теократија. Не мислам како државата да биде теократија, него владење на правото, владење на суштината, себе си, ако никој друг, себе си да се владееме по тие принципи. Така. Томче, ти благодарам за вечера, за излагањето. Почитувани гледачи, ви благодарам што изгледавте ова емисија на Родински разговори. Се надам дека колку толку покажавме некои теми ги начнавме кои што практично не се кажуваат во јавноста, не се дискутираат по меѓунаучната фела во Македонија, како овие луѓе, професорите кои што се дел од науката, кои што се бави со овие теми, како и да не ги интересира многу, повеќе ги интересира дневно политички припукување на партиите и нивни коментирања колку е суштински прашања, затоа што народот не е должен да ги знае овие работи, должен е тој што учел и навидум, ето е професор. И треба другите да ги научи. Треба другите ги научи. Народот треба да се информира, за жал македонскиот народ е многу малку информиран, не по негова вина, но тоа е што е родина е тука да врши просветителство и будителство, што вика Никола Чоневски во неколку наврати во нашите емисии. Тоа ќе продолжиме да го правиме и се надеваме дека ќе допре до што повеќе народ. Ви благодарам за вечерва, ние се гледаме некоја наредна емисија.